Дали реинкарнацијата е ентитет сама по себе или е религиозно верување во хиндуизмот? Постојат религии кои го прифаќаат верувањето во реинкарнација, додека постојат други религии кои не го прифаќаат. Хиндуизмот верува во реинкарнација, но реинкарнацијата сама по себе има многу малку врска со хиндуизмот или која било друга религија. Што е реинкарнацијата? Тоа значи дека душата доаѓа во светот со нова облека. Ние сега носиме облека. Во секој момент можеме да ја фрлиме. Таа е на наше располагање. Слично, кога душата гледа дека телото веќе не е способно да ја прима највисоката вистина, и кога душата гледа дека на телото му треба одмор, или кога душата чувствува дека Бог сака таа да го напушти телото, таа го напушта. А пак, кога Бог сака душата да влезе во ново човечко тело, душата влегува. Сакам да додадам дека овој концепт на реинкарнација не е само хиндуистичка идеја или хиндуистичка филозофија или хиндуистички начин на пристапување на животот, туку тоа е вистина кон која се придружуваат многу, многу луѓе на запад. Во Бхагавад Гита, една од нашите најсвети книги, која понекогаш се нарекува Библијата на Индија, наоѓаме прекрасен стих за реинкарнацијата. Би сакал да го цитирам. Како што човекот се ослободува од старите износени алишта и облекува нови, така отелотворената душа се ослободува од ова тело и мигрира од тело во тело. Тоа е она што го нарекуваме реинкарнација од хиндуистичка гледна точка. Ова е извадок од книгата Мудроста на Шри Чинмој, од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на knjigi.mk, каде што може да се погледне краток извадок од истата, а може да се нарача и преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.